Мартина, добре дојде во Фитнес Фабрика Јуниор. Идеалната возраст за децата да започнат со оваков тип на тренинг е 4 години плюс. Ние моментално имаме три групи. Едната група е најмали, од 4 до 6, средна група, каде што децата се од 6 до 10 години, и група најголеми или големи, 11 плюс. Овде во Фитнес Фабрика Јуниор децата од возраст 4 до 6, тоа се најмали, доаѓаат два пати неделно, средните од 6 до 10, исто така два пати неделно, најголеми, големи, 11 плюс, доаѓаат три пати неделно. Дали е тешко да се мотивираат? Многу интересно прашање. Најмалите ни се најголем предизвик и најмногу, што се вика, ми помага системот на наградување, кој го викаме, некогаш даваме ѕвездички, пишуваме ѕвездички или давање на стикери, магнети и исто така подаруваме дијаманти, кое што е многу интересно, бидејќи најмалите после секој тренинг добиваат различен дијамант, не мора да значи секогаш, и едвај чекаат да добијат дијамант. Значи, зависи од возраста. Интересно прашање. Најпопуларната вежба за најмали, возраст 4 до 6, е скокање на кутии. Колку повисока кутија, толку поинтересно. И се слагам. Средни и големи најмногу сакаат полигон. Полигонот им е најинтересен, бидејќи има неколку различни точки, неколку различни станици кои ги викаме. Во еден час променуваат различни станици и им е многу поинтересно. Овој тип на вежби е многу важен, многу битен за развојот на децата, бидејќи како и сите ние родители и сите возрасни знаеме дека децата го немаат тој тип на играње во двор, надвор, на улица и седат во училиште долго време, секогаш се на телефони, на iPad. Скоро многу голем дел од децата се подграбавени, неправилна форма на тело. Со вакви вежби сите овие проблеми можат да бидат решени после некое време.